Здружението Граѓански центар за одржлив развој Егри од Крива Паланка во партнерство со Здружението Ние од Ќустендил, Република Бугарија, го имплементира проектот Произведувај органски, пакувај еколошки, во чии рамки во текот на месец октомври во Република Бугарија се одржаа серија обуки за запознавање на таргетираните органски производители со процесот на бизнис планирање и оформување органски фарми од мал обем. На средината на ноември ќе се одржи информативна обука за формирање мали органски фарми и бизнис планирање и за органски производители од Македонија, од североисточниот дел на државата, информираат од Егри Крива Паланка. И се работи за проект финансиран од прекограничната програма помеѓу Бугарија и Република Македонија. Името на проектот е Произведувај органски, пакувај еколошки. И во рамките на проектот, значи, носител на проектот, уствари, е Здружението Граѓански центар за одржлив развој Егри од Крива Паланка, а партнери на Егри се Здружението Ние од општина Ќустендил, Република Бугарија. И основна цел на проектот е поддршка на развојот на органското производство на територијата во пограничниот регион помеѓу североисточна Македонија и Ќустендилската област од Република Бугарија. Имплементиравме така наречено роуд шоу или информативна кампања, во рамките на која посетивме шест општини, три од бугарска страна, три од македонска страна. Исто така направено истражување на условите за развој на органско производство во пограничниот регион Македонија, значи североисточна Македонија, Ќустендилска област од Република Бугарија, направена е педологија на почвата, условите за развој на органско производство и изготвен е прирачник, ние го нарековме АБВ буквар за органско производство на храна. Серијата обуки следуваат по претходно извршени две студиски посети, размени на териториите од двете страни на границата. Една во Ќустендилската област, а друга во североисточниот плански регион на Македонија. Учесниците на работилниците имаа можност да разменат искуства и знаења за процесите на производство, пакување и продажба на органски производи на веќе постоечки фарми во областите на двете погранични земји, додаваат организаторите. Како дел од проектот Произведува органски, пакува еколошки, беа спроведени и повеќе едукативни сесии за населението од североисточниот плански регион во Македонија и Ќустендилската област во Бугарија, за процесот на производство органска храна, обука за трансформирање од традиционален во органски начин на пакување производи, а на обуките учествуваа по 20 партиципиенти од двете држави. Предавачи беа професори и експерти од Факултет за земјоделство и храна Скопје и Бугарски земјоделски факултет Софија. Пред се вовед во органско производство за сите оние што имаат релативно мали познавања во однос на органското производство, органското производство во растителното производство, во животинското производство и така натаму. Процесот на сертификација на сите заинтересирани органски производители, под наводници органски производители, што би сакале да станат органски производители. Проектот Произведува органски, пакува еколошки се имплементира со буџет од околу 78.000 евра во рамки на првиот повик на Интерег ИПА програмата за прекогранична соработка на Европската Унија помеѓу Република Македонија и Република Бугарија. Во рамки на проектот досега се направени истражувања за условите за развој и промоција на органско производство во североисточниот регион и Ќустендилската област во пограничниот регион Македонија-Бугарија. Педолошко истражување и мапирање на земјиштето погодно за овој тип производство во споменатите региони. Испечатен е буквар АБВ за органско производство, наменет за земјоделци почетници во областа на органско производство, како и процесот на трансформирање од традиционален во органски еко начин на пакување производи. Проектните активности ќе траат до јануари 2018 година.